Може реплика? Да, сега хоча. Чува се приказни за мали деца, што ги кажува мојот соговорник. Имено, социјалната помош ја укинуваат за добиена награда од 100 денари на наградна игра. Пензиските фондови се пред капитулација, тие крахираат. Нови работни места не отварате. Имено, ние сме рекордери во светот, меѓу трите држави, заедно со Грција и Босна, која има најголема стапка на невработеност меѓу млади, над 52%. Ние сме презадолжена држава, над 50% од GDP е веќе јавниот долг. Ние сме испокрадена држава, 3 милијарди до 5 милијарди евра се изнесени на Белизе, на Бермудски и не знам какви острови. Ние сме земја која има најголема загаденост, а вие сте партија која што доаѓа од најсиромашна држава, а е најбогата партија, побогата и од партијата на Меркел. Значи, нови работни места не се отвараат, да се отвараат пензиските системи ке цвета. Вие ја намалувате невработеноста преку бришење вештачко на луѓето, бидејќи како дел од правниот тим на Ленка и сум куткали закони пред Уставен суд и ми е блиска оваа проблематика, воведувате вештачки поделби на активни баратели, пасивни баратели, за еден ден за доцнување ги бришете луѓето, па не можат 2-3 години да се упишат, им ги укинавте сините картони, па 20.000 луѓе требаше да амнестираме со нашиот правен тим. Странските инвестиции се како концентрациони логори, таму луѓето работат за 10.000 денари под мизерни услови, без синдикати и така натаму, така што жално е ситуацијата во Македонија, воопшто не е реална како што вие така сакате да ја прикажете во вашата програма.